Денес во Порта Македонија во Скопје се одржа пресконференција во пресрет на 30-тото издание на фестивалот за забавни мелодии Макфест. На денешната пресконференција беше извршено претставување на учесниците, редослед на настапите, како и присутните беа информирани за сите актуелности на овогодинешното издание. Фестивалот на забавни мелодии Макфест ја одржа традиционалната пресконференција секогаш пред неговото одржување. Овој пат тоа се случи во Порта Македонија, каде што беше покрај претставувањето на севкупната програма на фестивалот во рамки на неговото 30-годишно постоење и одбележување, се случи извлекување на редоследот за настап на двете полуфинални вечери на фестивалот кој ќе се одржи во деновите 3, 4 и 5 јуни. Бидејќи фестивалот ќе се одржува на 3, 4 и 5 јуни, овој пат на пресконференцијата беа презентирани и програмите кои ќе се случуваат штом заврши фестивалот или додека публиката и жирито гласа за тоа кои песни ќе се најдат во финалето и кои ќе бидат победниците на Макфест. Ќе се одржи ревија на победниците на Макфест, а во финалето се очекува да настапат гости од Сплит. Ќе се гласа по пат на СМС, но оваа година е воведен коректив за да не се случуваат некои работи кои се случуваат насекаде низ Македонија со фестивалите, меѓународно жири кое ќе има значајно влијание во одлуките на фестивалот. Првите три композиции на овогодинешното издание ќе бидат вредносно наградени. Првата награда е во вредност од 10.000 евра, втората е 7,5, а третата 5.000 евра. Ќе бидат доделени награди за најдобар аранжман, вокална интерпретација, сценски настап и најдобар дебитант, со што ќе се заокружи и ова 30-то издание на Макфест.